Preview. Не сум бил анкетиран, а за доверба зависи кој ја нарачува. Така, еве, денови имаше од ИРИ агенција за популарноста на политичарите кај нас. Да. Да, и верувате на Ако е вистина, податоците се поразителни. Така. За екс-премиерот што има толку голем рејтинг е поразително, мислам, нема друго што да кажам. Вака само пред телевизија, така. Имам доверба. Така. Имам доверба. И еве денови имаше анкета од ИРИ за популарноста на политичарите кај нас. Што мислите, дали се точни податоците што се објавени? Па, нешто гледав на вести, па многу не верувам на се, ама тоа е тоа. Дали до сега сте биле анкетирани, дали им верувате на анкетите, на агенциите што ги спроведуваат? Зависи која агенција. Еве, денови имаше од ИРИ оваа анкета за популарноста. Да ти кажам, многу не верувам. Не? Да, порано сум верувал, а сега не. Све е тоа политички, кој како сака си штелува. Така. Дали да сте биле до сега анкетирани и дали им верувате на анкетите од агенциите што ги спроведуваат? Не сум бил анкетиран. А им верувате на анкетите што ги објавуваат? Па, најверојатно, не сум размислувал многу за тоа. Да, деновиве имаше анкета од ИРИ за популарноста на политичарите. Па, така само слушнав, ама нешто не читав, да ви кажам право. Да, најчесто телефонски, а многу баш и не им верувам. Во последно време не. Не. Сте биле анкетиран до сега? Па, да. Да? Да. А и, еве, денови имаше од ИРИ анкета, дали им верувате на податоците што беа објавени за популарноста на политичарите? Па, зависи на колкав примерок е земено. Ма не знам, тоа може треба да се истражи, да се види баш колку е фактички точно. Да. И најбитно секогаш за анкета примерокот е. Па, зошто да не? Да. Сте биле анкетиран до сега? Не. Не? Е, денови имаше од ИРИ анкета за популарноста на политичарите кај нас. За политичарите? Да. Па сега види, секој си има своја одговорност.